Локалниот огранок на Здружението Борка денеска одржа едукативно предавање за средношколците од Гимназијата Љупчо Сантов со цел на времено откривање на една од трите најчести заболувања, рак на дојка. Целта е учениците да се едуцираат и да се поттикнат да прават редовни контроли, бидејќи, како што вели координаторката, бројката на ново заболени и загрижувачки постојано се зголемува. Денеска избравме да бидеме во ова училиште, да ги едуцираме децата за самопреглед, значи младата популација, целна група ни се девојчињата и момчињата под 20 години, бидејќи секојдневно пристигнуваат фрапантни податоци за ширењето на канцерот на дојка, која е еден од трите најзастапени канцери на ниво и на држава, а и на ниво и на светско ниво. Така да, фактот дека најмладиот регистриран пациент е 20 години, предизвика кај Здружението Борка иницијатива да во сите градови каде што имаме координатори одржиме вакви едукативни едукации за самопреглед против рак на дојка. Инаку, според последните податоци, во Македонија од рак на дојка заболуваат по четири жени дневно, а најмладата пациентка е на возраст од 20 години. 90% од сите видови на карциноми можат да бидат излекувани доколку на време се дијагностицираат.